За малку да ја зачини продажбата на Mustang Mach-E, Ford неодамна лансираше негова посебна верзија, означена со зборот Рели. Сега пак, кога дојде време купувачите да ги положат своите депозити, компанијата направи посебна рели патека за да ги покаже нејзините вистински можности. На неа на вистински начин може да се види што може лутиот електричен кросовер кој треба да ја оправда својата цена од 60.000 долари. Направени се неколку надградби, вклучувајќи ги ревидираното ослонување повисоко за 25 милиметри, засилената заштита на подлозјето и специјалните сјајно бели тркала од 19 инчи со посебни пневматици кои можат да се справат со неасфалтиран терен. Додаден е и посебен режим на возење, наречен Рели Спорт, кој овозможува адреналинско пролизгување низ свиоци, полинеарен одговор на притисокот на педалата за гас и поагресивни поставки за амортизацијата. За да бидат сигурни дека го направиле вистинското, планерите на Форд го подложија овој Мустанг на интензивен тест, симулирајќи негова 10-годишна нормална експлоатација. Доколку ве интересира, Ford Mustang Mach-E Rally има два електромотора со 480 коњски сили кои му обезбедуваат спринт до 96 километри на час за 3,4 секунди, а батериите автономија од 426 километри. Испораките на Mustang Mach-E Rally ќе започнат при крајот на годинава, но ќе бидат ограничени само на Америка.